И покрај долгото штрайкување, неколку денови, мислам, поназад, немаме некои големи успеси во ниту од милиција, ниту од другите, од санитарно-комунална, што да кажем, инспекциите. Гледаме дека шетат моментално се дигат, пак се распустилат, значи не можеме нешто да го искоренеме. Овој штрајк денеска исто така сакаме да го продолжиме. Сакаме нешто да направиме за нашиот град. Сега гледате, денеска нема никакви купувачи, колку е убав нашиот град. Дали може повеќе нешто да се заостри? Ако треба, нека се одзима робата. Немат фискализација, немат ништо. Ако можеме ние да плаќаме, нека плаќат и они. Нека се воведе некој ред во тај град конечно еднаш. Ги молиме сите институции, до Скопје, до Струмица, МВР да се уклучат, нека се преземе нешто поголеми мерки, за да знаеме како ние да постапаме понатака за нашиот промет да се уствари во нашите дуќани, што ни се со фирми, со фискализација и со се. Молиме исто така УЈП да ни помогне, како шетат ни ги затварат дуќаните сите. Нека ги затворат, нека дојдат тука, нека терат фискализација, да видиме, нешто мора да се преземе. Тај народ тука сака да искара еден леп на поштен начин. Како така они треба да си го гледат работата. Нека даде и некој друг изјава, нека кажат каква е маката на градот Струмица. Кои институции сте конкретно задоволни? Кој ви беше рецете дека се реши проблемот на СД? Па сите нивитии. Ние имаме состанок, нивитии во МВР, во пазаришната инспекција, УЈП ни обеќаат дека нешто ќе преземат. Ние гледаме дека они шетат, они ќе се соберат, после 5 минути пак се тука. Вчера беше многу фреквентно, гледаме како они си продават, а ние седаме. Затоа ќе молиме нешто друго да се презема, не само да шетаме, да ги плашаме, да ги соберат нивните, да не кажам, черги постеляни и пак да се распустелят после 5 минути.